Ние сме назад во студиото на Македонија денес и си продолжуваме со нашето утринско дружење, секако и отвараме нови теми, а искрено за следната ми е навистина драго што успеваме да ја отвараме во рамки на нашата емисија, затоа што јас верувам дека ќе ви значи она што вие ќе го слушнете во следните минути. Ова би рекла подеднакво е важно за сите граѓани, за сите нас кои што во нашата околина, во средината во која што живееме, гледаме или се соочуваме со одреден тип на комунални проблеми. Секогаш граѓаните и луѓето го имаат тоа прашање доколку видат ваков тип на проблем, каде сето тоа можат да го пријават со цел истото да биде санирано, да биде поправено и во иднина да не биде дел од проблемите на нашата животна средина. Па еве и по тоа прашање постојат луѓе кои што сакаат да допринесат и сакаат да ни помогнат за сето ова ние да можеме на многу полесен начин да го пријавиме и многу побрзо да ги очекуваме резултатите. Во овој разговор ние ќе ја представиме платформата, односно апликацијата за пријавување на комунални проблеми преку нашиот мобилен телефон или преку нашиот компјутер. Сето ова ќе ни го представи секако мојата следна гостинка. Ќе ја посакам топло добро дојде во студиото на Афродита Муслију, која што е председател на Nexus граѓански концепт. Добре ни дојдовте во емисијата и драго ми е дека ќе отвориме токму ова тема. Добро утро. Ви благодарам за поканата и поздрав до вашите гледачи. Нашите гледачи, тие кои што не следат, јас верувам дека ќе сакаат да слушнат малку повеќе за оваа тема, баш заради тоа што предпоставувам барем поголемиот дел од нив го имаат тоа прашање или тоа двоумење. Што кога јас во мојата околина постојано гледам или се соочувам со одреден тип на комунален проблем, каде јас треба да се јавам, каде тоа јас треба да го пријавам и од кого да очекувам сето ова да го поправи. Вие имавте една желба, имавте една идеја, еден концепт, па ајде сега малку повеќе да позборуваме за што станува збор, како се роди идејата за формирање на ваква платформа. Токму така многу добро ги кажавте сите овие работи, значи граѓаните се соочуваат со такви проблеми, не знаат точно каде да ги пријават овие проблеми. И од таа причина оваа платформа ја направивме да биде многу лесна и едноставно достапна до граѓаните. Ние знаеме дека живееме во еден дигитален свет каде што и младите па и повозрасните цело време се со нивните мобилни телефони. И оваа апликација е токму затоа, значи на лице место кога ќе се погледнат таквите проблеми да можат веднаш да ги пријават. Како се роди идејата? Самите сме свесни во декември месец 2017 година со какви проблеми се соочуваше поголемите градови во Македонија, особено Скопје, со загадувањето на воздухот. Граѓаните исфрустрирани значи од ваквите од тој проблем конкретно почнува да сликаат да ја сликаат состојбата на загадувањето и нивните фотографии да ги постираат по социјалните медиуми. Значи видовме дека од ова постои една таква потреба дека сакаат да пријават нешто и да кажат за да може да се подобрат работите. Во тој период имаше еден натпревар кој што беше организиран од страна на една странска организација во конзорциум со наш локален партнер од Македонија, Хакатон, и некаде над 30-тина невладени организации беа поканети да аплицираат и да ги представат своите идејни решенија. Предходно имаше една работилница и понатаму, значи, таа работилница ни помогна да развиеме една идеја и да ја представиме пред жири комисијата, која што беше составена од три членови, и тоа беа членовите кои што беа донатори, значи, на овој проект и на сите, на ова случување. PTX Македонија и локален партнер Democracy Lab од Тетово, невладина организација, со поддршка на Американската амбасада од Скопје. Значи, ние го представивме нашиот проект, тоа беше представување на проект за 5 минути. Можете да замислите во колку кратки црти на брзина треба веднаш да објасните нешто што сакате да направите. И понатаму жири комисијата одлучи да овој проект добие поддршка. Инаку, името на проектот е Граѓаните за општината, заедно за транспарентност и одговорност. Самиот наслов ви кажува дека оваа веб платформа или во вид на веб апликација, за да може да биде успешна, потребна е заедничка соработка. Граѓаните и општината.
Како што рековме, некој веројатно треба и да ги посочи сите оние проблеми кои што ги гледа во својата околина, во својата животна средина, но мораме и да бараме решенија за истите. Се надевам и верувам дека со оваа платформа сето тоа ќе биде подпомогнато. Пред уште малку повеќе детали да им представиме на нашите гледачи како ќе можат да ја употребуваат оваа платформа, сакам и неколку зборови за вашата невладина организација, за невладиниот сектор генерално. Пред да започнеме официјално, вие ми рековте има многу простор посебно овде кај нас да се работи, да се помага нашето секојдневие и нашето живење. Па како се одлучивте и вие да бидете помеѓу тие луѓе? Каков е вашиот тим и кои се оние ваши основни цели каде што сакате да делувате преку својата организација? Нексус граѓански концепт, здружение на граѓани е невладина, непрофитна и непартиска организација која се цели да ги стимулира граѓаните, а особено младите, да бидат дел од процесот на креирање и на носење одлуки. Така да, досегашната работа која што Нексус ја прави е токму тоа. Стимулација на граѓаните, особено на младите. Ние и предходно развивме и друга една платформа, каде што пробуваме младите да ги инволвираме, да бидат дел од ваквите, од граѓанскиот активизам. Следно кое што планираме да го направиме е секако да ова веб платформа, апликацијата пријави.мк, ќе кажем и за незе малце повеќе подоцна, да ја прошириме што е можно повеќе на територијата на Република Македонија. И ваквите емисии, како вашата, јас повторно ви благодарам што сме дел од оваа емисија, се многу битни за нашата промоција на ваквите апликации. Како невладин сектор, вие знаете, ние не сме профитна организација која што може да направи некакви рекламни спотови за ова и да биде на телевизија како комерцијален проект. Така е, што како да. Што велите, важно за вас, но важно за нашите гледачи, за нашите граѓани. Еве конкретно во овој случај кога се соочуваат со ваквиот тип на проблеми, а во јавноста се коментира и како многу, посебно како што рековте во зимскиот период, да имаат место и начин како да го побараат решението. Така. И сега следуваат токму тие детали, јас реков, тоа прашање постои, јас се соочувам со можеби отпад околу мене, дупки на патот, така, проблеми со можеби јавното осветлување, нечист воздух, различни типови на загадување на воздухот, можеби водата и животната средина од луѓе, поединци, компании кои што тоа континуирано го прават без притоа да имаат совест како тоа влијае врз животот на луѓето. Каде треба јас да се обратам кога ова се случува? И вие сега посочувате, можат да се обратат или да го кажат своето мислење и проблем доколку кликнат пријави.мк. Така. Кога ова ќе го кликнат, што е она што ги очекува? Да објасниме како функционира апликацијата. Така, значи, пријавувањето на овие проблеми, најпрво сакам да кажам дека се поделени во категории како што вие ги кажавте, значи многу едноставно. Добре. Кога ќе кликнат над копчето пријави, граѓаните од нивниот мобилен телефон веднаш ќе бидат лоцирани на интерактивната мапа на општината, која што во моментот го има имплементирано, ја има имплементирано оваа веб апликација. Во истиот момент, кога ќе го утврдат, приметат проблемот, го сликаат со нивниот мобилен телефон и истата слика ја прикачуваат на самата веб апликација. Понатаму имаат опција да дадат некаков коментар, на пример коментарот типот овие отпадоци се овде веќе подолго време или несовесни граѓани ова го направиле, значи било што, и на крајот го притискаат копчето објави и таа пријава веднаш се поставува на интерактивната мапа на општината. Која е целта заедничката соработка, значи на граѓаните и на општината? Општината има за цел да општината треба да постави едно лице за контакт, значи во неговата општина, каде што овие поплаки и пријави од страна на граѓаните ќе ги прима и да речеме ќе одлучат они на неделно ниво да ги сумираат овие проблеми и понатаму да ги процесуираат до оние предпријатија кои што треба да ги решаваат конкретните проблеми. Значи пријавата оди инстантно на интерактивната мапа и лицето за контакт ја гледа и понатаму ја процесуира. Откако проблемот ќе биде решен, лицето за контакт од општината, истиот проблем кој што е решен, повторно го представува на самата веб апликација, само притискајќи го копчето дека тој проблем е фикс или разрешен, да. Разрешен, и веднаш оној кој што ја пријавил,
Тоа е многу интересно, затоа кажуваме дека комуникацијата помеѓу граѓаните и општината е многу битна. Во моментот граѓанинот кога ја пријавува, кога го пријавува овој проблем, има една опција каде што може да даде дозвола да тој биде понатаму контактиран од страна на лицето за контакт, за да биде известен дека неговата поплака била решена. Значи комуникацијата е повратна. Значи не е само вие пријавувате и толку, тоа останува само таму. Многу интересно за платформата е, морам да кажам, значи оваа платформа во моментот е активна во Обштина Карпош и во Обштина Центар во Скопје и во Обштината Гостивар. Таму беше како пилот-проект за прв пат имплементирана оваа апликација. До сега интересот е добар, можам да кажам дека може да биде и подобар, но ви кажувам дека од овој тип на промоција дека таа платформа постои е многу битно, треба да дознаат дека ја има. Дека тука може да ги пријавуваат. Така, ние направивме и Facebook fan page за ден и пол имаме некаде околу 400 лајка, значи ја следат и знаат што точно се случува, и таму ги објавуваме, да речеме, конкретно колку пријави има, какви пријави има, линкот до самата платформа и така натаму. Значи, од областта на што оваа платформа, дали оваа платформа е добра и за општината, можам да кажам, од разговорите до сега што ги имав со повеќе општини, ми се допаѓа што они ја сваќаат потребата, дека ја вакво нешто треба да постои, и дека треба да го имат како дел од нивната општина. Зашто? Заради тоа што им се олеснува нивната работа. Во текот на денот, они добиваат пријави дури и по писмен пат. И по обичен имейл. Јас знам дека многу општини направија една проба преку еден имейл пријави проблем, да се пријавуваат ваквите проблеми. Меѓутоа, тоа не беше представено од овој тип директно на да се види фотографијата, да биде на интерактивната мапа и да може понатаму да се следи. Вие само на еден имейл пишувавте каде е проблемот и каков е проблемот, меѓутоа понатаму немаше никакво... Овде имаме олеснителни алатки, олеснителни алатки, да. Дури за самите општински службеници. Вие многу добро рековте на самиот почеток дека не секогаш и општинските службеници може да бидат секаде за да ги видат овие проблеми. И затоа ние граѓаните стварно треба да бидеме свесни и да ги пријавуваме овие проблеми, а најповеќе од све за отпадоците, да речеме, да се гради свеста дека и не треба да ги правиме ние овие отпадоци. Еве конкретно за отпадоците ние сме факторот граѓанин. И да, како што рековте, некои предпријатија кои што ги прават, меѓутоа другите работи се разбира, јавното осветлување, ударните дупки, дупките на патот, се нешто кое што треба да го решаваат општините, но вака ние им олеснуваме ако ги пријавуваме. Да, кога веќе го споменавте тоа дека се тргнува од нас, само накратко нешто да покажам кое што вие ми го донесовте. Ова е нешто многу интересно, го собира во сечи џеп, можеби новчаник или чанта. Го направивте вие и со тоа испраќате една убава порака. Внатре имаме неколку 20-тина, ако добро запомнив, ливчиња, да, кои што се вадат едно по едно, а кои што служат за тогаш кога имаме во нашата уста мастика, така, а сакаме да ја фрлиме, тогаш можеме уредно да завиткаме во едно од овие ливчиња и да ја фрлиме онаму каде што треба, односно во корпи за отпадоци. Тоа е еден од вас убав гест, како што реков, убав начин да испратите пораката, дека буквално сите овие нешта тргнуваат од нас, так. Како ќе изгледа нашата животна средина, како ќе изгледа нашето окружување, нашата природа, сепак започнува лично од секој од нас, така што мораме да јаменуваме нашата свест и третманот што го имаме кон околината. Уште малку да позборуваме околу тоа што се може да се пријавува, спомнавме неколку точки. Отпадоци, дупки на пат, јавно осветлување, загадување на воздух, тука вклучувајќи чат од фабрики, домакинства, можеби возила или депонии. Така. Доколку забележат дека има отпадни води, и уште една точка разно каде што можеби сите останати нешто што ги забележуваме од типот оштетени тротоари, сообраќајни знаци, стари запустени возила, нечистени улици и тротоари од снег, мраз или камења, глутница на кучиња и така натаму, сето ова може да се пријавува. Так. Рековте, досега ова функционира во неколку општини, се уште е тазе, да. Но од она што досега го гледате, може ли да се каже зашто најмногу реагираат луѓето, за кои типови на проблеми им е најзначено дека можат да ги пријават од сите овие? Еве сега не ни е актуелен проблем со загаден воздух, да. Но да. Веројатно дека повторно да ќе додат и тие месеци. Зашто најмногу им служи на луѓето, барем досега? Од досегашните пријавувања може да се забележи на самата веб страница, значи пријави.мк, можат граѓаните и веднаш да отидат да погледнат. Некаде околу 140 на пријави имаме. Најповеќе е од категоријата отпадоци. Значи, најповеќе од категоријата отпадоци, потоа во групата разно.
Зато ја ставивме таа опција да може да има простор каде што граѓаните ќе објаснат што конкретно станува збор, значи покрај фотографијата, да може да кажат за каков проблем точно станува збор. И понатаму јавното осветлување. Исто така е, како да речеме, трето рангирана. На самата веб апликација тие работи можете да се видат. На почетната страна на оваа веб апликација, односно во менито сите пријави, веднаш се појавува еден екран, значи на екранот на оваа веб платформа, каде што ви кажува која од општините е најажурна. Значи, за колку време најбрзо ги решава проблемите. Тоа е на еден начин како надпреварувачки дух ќе биде помеѓу самите општини, кои побрзо ќе ги решава проблемите на граѓаните што ги пријавуваат. И ќе има топ 5 најпријавувани категории. Значи, во истиот момент сите можат веднаш да бидат информирани што се случува. Од досега, еден многу интересен момент да не го заборавам да кажаме, што оваа платформа е на Fix My Street платформа, значи превземена, адаптирана за нашите потреби на Националниот демократски институт од Вашингтон. Во моментот, во голем број на европски свет, значи во светски рамки се користи оваа платформа, но најпосакувана и најдобро прифатена е во Велика Британија. Па се надевам дека ние ќе ги следиме нивните стапки да ги пријавуваме овие проблеми на ваков едноставен начин. Истото би го рекла и за општините дека би било многу добро да бидат дел од оваа платформа. Зашто? Од причина што знаеме дека тие се побратимуваат со другите општини, од другите градови. И ова е светски позната платформа и кога ќе видат дека нашите општини во Република Македонија практикуваат ваква платформа, тоа значи дека станува збор за општини кои што сакаат, кои што се помодерни, кои што сакаат да се модернизираат, додат со текот на времето, новите текот, време, да. Ето така. Но и да и најважно се пак доаѓаме до тоа да работат за подобрување на секојдневието и животот на луѓето и на своите граѓани. Досега три општини. Очекувате ли во иднина на вистина во Македонија да се прошири приказнава? Еве вие ги кажувате позитивните страни. Так. За секоја општина е убаво да биде дел од оваа платформа, но од друга страна транспарентно ги гледаме таму сите проблеми, голем број на проблеми и очекуваме решенија, а исто така е транспарентно до каде се општините со решенијата. Може ли тоа според вас до некаде понекогаш да ги обесхрабри да биде дел од платформава со цел да не луѓето потоа бидат можеби престроги према нив, престроги према начинот или брзината со која што реагираат, или пак сметате баш дека ќе биде поттик за да ете се надпреваруваат со другите, за да бидат први, за да бидат, да се покажат како најодговорни и така натаму. Како го прифаќаат тие? Така, значи јас можам да кажам се помалку. Ова што го набројавте. Точно е дека во моментот, значи многу е транспарентна платформата, може да се знае колку се пријавени, колку се поправени, но оној момент како што го споменав преска на надпреварувачки дух сигурно ќе игра голема улога и со самото тоа дека општините работат за граѓаните и граѓаните се тие кои што одлучуваат што понатаму во нивната општина, сметам дека ова ќе најде на голем интерес. До сега јас имам разговарано со многу општини, им се допаѓа значи многу оваа платформа, им е потреба, самите тоа го кажуваат, дека им е потреба и во очекување сега најверојатно, пошто имаме годишни одмори, па малце е темпото намалено во однос на седници кои што ги одржуваат, затоа што тоа сепак мора да помине како предлог, нели, на Советот на Обштина, за да може да го одобрат дали тоа може да биде дел од нивната Обштина или не. Но верувам дека ќе биде и тоа очекувам некада од септември натака да има многу повеќе општини кои што се дел од оваа апликација. Бидејќи е сето тоа транспарентно, со текот на времето и ќе се покажи, сите ние ќе можеме да видиме како ќе напредува целата приказна. Некаде кон крајот уште малку околу впечатоците или реакциите на луѓето, претпоставувам дека пред се оние што се дел од вашата организација, оние кои што следат вашата работа, се и првите кои најдобро дознаваат како сето ова функционира. Има ли досега позитивни коментари? Го слушате ли тоа? Ете, конечно имам каде моите проблеми да ги пријавувам. Кои се баш она зборовите на луѓето кои што ќе кликнат на пријави.мк? Токму така, коментарите до сега генерално се позитивни. Меѓутоа има и некои коментари од типот на граѓаните кои што не веруваат дека општината ќе ги реши овие проблеми на време. Меѓутоа генерално се многу позитивни и од други институции кои што го гледаат ова и на Facebook фан пејџот исто така пишуваат, напокон некој се сети до ова да
го направи да не лутаме натака навака по лавиринтите, дали во општините, или бесцелно е да ги правиме овие работи на нашата Facebook страна, каде што само ќе ги видат нашите пријатели, меѓутоа ние тоа не можеме, нели, да го помогнеме да тој проблем да се реши. Една работа на самиот почеток сакав да кажам, во однос на тоа, направивме една кратка анкета во општината Гостивар, значи пред да ја пилот проект направиме за да ја пуштиме во потреба оваа апликација, што мислат граѓаните, дали има потреба од ваква платформа? 90% рекоа дека да. Значи многу им се допаѓа идејата, и во однос на прашањата кои што ги поставивме за категориите, значи тие одговори на нас ни овозможија да ние се одлучиме кои категории да бидат главните категории за пријавување на овие проблеми. Значи сепак некаква анализа е претходно направена, некакво истражување за да можеме, нели, на најдобар начин да одговориме да на овие прашања. Ете да го споменеме, и тоа е вредно, и граѓаните треба да, ајде така да кажеме, совесно ја употребуваат оваа платформа. Тоа значи да се придржуваат кон упасвата, кон назнаките, заради тоа што доколку секој еден од нас почне да слика или да пријавува нешто кое што не се дел од овој сектор, претпоставувам дека тоа ќе ја отежни целата оваа работа. Значи, кои би биле, ете, вашите сугестии и вашите препораки до луѓето кои што ќе сакаат да на позитивен начин ја употребат пријави.мк? Кои се пак нештата што и тие самите не треба да ги прават за да не ја отежнуваат целата оваа работа? Јас секогаш сум зборувала дека информирањето е една од основните работи, значи, за започнување на било каква активност. На самата веб апликација прикачено интерактивно, односно едукативно видео, на кое што граѓаните можат, тоа е некаде околу 40 на секунди, нема да им одземе многу, конкретно кажува кои категории можат да ги пријавуваат и како тоа да го сторат. Значи, комплетно е објаснето на многу едноставен начин сето тоа. Понатаму на самата веб апликација исто така има доста информации што е платформата, кои се, значи, да прочитаат. Едноставно да прочитаат, и дури има прашања и одговори доколку граѓанинот во моментот кога сака да направи пријава, се соочува со некаков проблем, да речеме дали од мрежата која е падната, дали интернетот нешто не работи, значи слободно да одат на веб апликацијата, во менијата, нека прочитаат, во кратки црти има прашање, има одговор, и овдека може да се информираат. Информираниот граѓанин ја постигнува целта, значи точно знае што треба да направи. Јас ви благодарам многу за тоа што ете вие на ваков убав и едноставен начин денеска дојдовте за да ни ја објасните вашата идеја, вашата платформа. Искрено ќе посакам успех во иднина и ќе посакам тоа што вие го замисливте на овој начин да се помогне и олесни нашето функционирање, на вистина во иднина да се оствари. Предпоставам дека очекувате да биде така. Да, секако многу ви благодарам за поканата и се надевам дека, како што ни кажува и самиот слоган, биди дел од решението, значи ова е слоганот кој што е наменет за граѓаните, и заеднички да ги решаваме проблемите. Ви благодарам уште еднаш од срце за убавиот разговор. Беше тоа госпоѓата Афродита Муслиу. Таа е председател на Нексус, извинувам, граѓанскиот концерт. Овој пат, за сите вас кои што не следите, ја представивме ова платформа пријави.мк, начин и можност, доколку вие во вашето секојдневие се соочувате со било каков тип на комунални проблеми и тие истите се дел од вашата животна средина, од вашата општина, од вашето обкружување, ова е еден лесен начин преку мобилниот телефон или преку компјутерот, сето тоа да можете да го пријавите и транспарентно да очекувате и да видите како истото тоа ќе биде решено или санирано. Се надевам дека ќе им значи на нашите граѓани и се надевам дека ова ќе биде еден чекор со кој што ние на подобар начин ќе почитуваме, ќе сакаме и ќе чуваме нашата животна средина. Во продолжение разговорот ќе го заокружиме всушност со убава македонска музика Тамара и ДНК, а веднаш потоа за кратко се враќаме во студиото со еден убав и ексклузивен разговор во Македонија денес.